Добре дојдовте на веб страницата www.raboteimoznosti.mk. Целта на страницата е презентирање на три активни мерки за вработување, информирање за условите и бенефитите за остварување на желбата за вработување. Во овие неколку минути ќе ви презентираме како полесно и побрзо да навигирате по страницата, а воедно и како побрзо да ја најдете посакуваната информација. Со впишување на www.raboteimoznosti.mk влегувате во главната платформа составена од три столба: самовработување, општинско корисна работа, самовработување на лица со попреченост. Со кликање на фотографијата влегувате на секоја подстраница. Изберете го јазикот. Користете ги поволностите за подобра визуелизација на текстовите и материјалите. Ова е првата подстраница – самовработување. Ако сакате да одите директно на другите две подстраници, кликнете на логото во горниот десен агол. Овде може да пребарувате со пишување на клучен збор и кликнување на Enter. Менито за самовработување е составено од за програмата, новости, научи повеќе, успешни приказни и мапа на бизниси. Со калкулаторот на многу едноставен начин ја пресметувате сумата од секоја дадена опција. Во делот за програмата има повеќе инфо за процесот и за последните анализи и резултати. Во делот новости ќе ги прочитате сите најнови вести поврзани со активностите на програмата. Во огласи прикачени се сите новоотворени огласи, а во делот публикации поставени се сите издадени промо материјали. Ако имате било каква дилема или нејаснотија поврзана со процесот од програмата, сите одговори се јасно поделени и дефинирани во делот «Научи повеќе», во табот «Најчести прашања». Со избирање на секоја фаза, го има и одговорот на секое прашање. Во обуки, ке слушнете вкупно 5 модули за основите на предприемништвото. Успешните приказни ке ве запознаат со најдобрите примери од нашата програма, но и ќе ве инспирираат да верувате во успехот. Во картата на бизниси пинувани се сите формирани активни форми со кратко инфо. Вашите прашања ги очекуваме преку форматот контакт. Одиме понатаму. Со притискање на логото горе десно, одиме на вториот столб Општинско корисна работа. Делот за програмата ги дава најважните информации за сите вклучени страни од процесот. Design Thinking е делот со прикачени материјали за работа по посебна методологија во функција на поединецот. Разгледајте ги сите прикачени документи во делот корисни материјали. Понатаму, успешни приказни. Прочитајте ги одличните примери на ОКР проекти и личните приказни на лицата вклучени во програмата. Новости, промо материјали, галеријата. Во делот најчести прашања ќе ги најдете кратките и концизни одговори за сите сегменти во процесот. Со избирање на логото «Знам дека можеш» се отвара третиот столб «Самовработување на лица со попреченост». Користете ја можноста за лицата со попречености во видот. Собирање на копчињата од левата страна, текстот се зголемува, а за подобра визуелизација на текстовите, контрастите се зголемуваат. Во калкулаторот изберете ги опциите што ви интересираат и пресметајте го износот. За програмата, кратко инфо. Прочитајте повеќе детали за условите и бенефитите од програмата. Во табелата најдете го вашиот центар за вработување и клучното лице за контакт. Пролистајте ги успешните приказни и новостите во делот Научи повеќе. Најчести прашања. Собирање на секоја фаза ќе ги најдете кратките и концизни одговори за сите сегменти во процесот. Во обуките со аудио и знаковен јазик, сите 5 модули се приспособени за полесна употреба од лицата со попречености. Поставете прашање во делот Контакт и набрзо очекувајте одговор.